което всичко, ама сега е много класно. Но, пак нищо няма. Хайде, чао! Елена, вие сте еден от низата задоволни купувачи на стан во објектите градени од компанијата Adora Engineering. Кои се предносите, кои што ги почувствувавте од тоа и како сте задоволни од вашето ново место на живење? Јас кога ги одбрав Adora, секако пред се ги одбрав поради добра препорака. Мои пријатели кои што се бават со, речам, бизнес личен на овој, со драго срце ми ги препорача. Јас тогаш, уште пред години, не се познавав директно со Драгана, која е всушност еден од собствениците на Adora. И, да речам, довербата веднаш поради препораките ја стекнав кај нив. Но, додека не го најдов нели станот кој што мене ми одговара, јас навистина немав... буквално не се одлучував се додека не го најдам. Значи, од распоред до квалитет на тоа како се гради, до навистина како изгледа станот. Сега не можам да ви покажам, не сме таму. До естетскиот дел кој што, на кој што навистина многу се внимава. Многу мина кога ќе влезат кај мене во влезот, самиот влез на една зграда кажува многу и за инвеститорот и за сам за како да како да ви доловам. Значи, самиот влез кога ви личи на некој луксузен хотел или на луксузна зграда, веднаш можете да замислите како се градени зградите. Така што сите оние кои што досега биле во мојот стан, значи буквално се воодушевени од тоа како еден мал, бидејќи не е кој неколку голем станот, мал стан има толку баш распоред што изгледа навистина на голем стан. Кај било кој избор на стан најважна работа е всушност распоредот, за да имате доволно простор да се сместите, особено гардеробата, на пример, јас имам премногу гардероба, си направив гардеробер, но имаш и простор да се изведе тоа. Без разлика, повторно ќе кажам, дека не е станот, не знам, не е над 100 квадрати, значи многу помала, а навистина многу баво го средив. Друго нешто што е уште побитно, тимот на Adora, се луѓе кои што навистина секој во својот домен си ја разбира, си ја знае работата и се огромни професионалци. За што год да имав јас како желба или како хир, бидејќи знаете како ние жените секогаш си имаме некоја замисла за тоа како сакаме да изгледа нешто. Посебно што јас навистина многу внимавам на детали, многу внимавам на тоа како ќе ми биде просторот да биде и комфорен, а да не зборувам за естетиката колку ми беше важно како ќе изгледа. Всушност, тимот на Adora не се пожали ниту еден момент, немаше да се пожали од мене, што е за поздравување, бидејќи јас разбрав дека не е само така, бидејќи сум јас некој посебен клиент, нивен туку таков е нивниот однос, всушност ги исполнуваат сите желби на сите клиенти кои ќе дојдат кај нив да купат стан. Многу важно е да е клиентот задоволен, така и во секоја работа, така и за ова. И сега знаете како најважно нешто е местото каде што живеете. Ако тоа не е по ваша мерка и како вие што го замислувате, всушност се останато не е важно. Кои се вашите активности на годинашниот сајм Real Expo 2017? Еве забележав дека поделивте албуми со ваши подписи и се сретнавте со некои од обожавателите. Мојата задача тука не е да пеам, значи оди во позадина, значи дел од моите песни од CD-то. Моето CD, кое што не е ни ново веќе, значи минатата година беше издадено, го подаруваме заедно со Adora на сите оние кои што ќе дојдат на штандот, потоа се сликам со сите обожаватели кои што ќе дојдат. И нормално еден вид на дружење, спојуваме две-три добри работи. Значи, во музиката има естетика и квалитет секако, така и во градбата треба да има, така што спојуваме две важни работи. Чекай.